Со голем успех се вратија тетовските основци кои учествуваа на 54-тиот државен натпревар на млади техничари и природници од Република Македонија, кој викендов што измина се одржа во Основното училиште Блаже Конески во Прилеп. 15 ученици од неколку училишта од регионов го покажаа својот талент и креативност во повеќе дисциплини по природната и техничката група предмети, освојувајќи повеќе награди. Двајца ученици од вкупно 12 од Основното училиште Братство Миѓени како првонаградени ќе учествуваат на меѓународен саем во Словенија и останатите се пласираа меѓу првите 10. Овој државен натпревар беше прекрасно организиран од страна на домаќинот, значи градот Прилеп и училиштето Блаже Конески. Нашите ученици се запознаа, покрај тоа што се натпреваруваа, нели, има можност да се запознаат со многу ученици и да се запознаат со многу трудови и многу умни изработки од страна на своите содругарчиња од другите градови од Република Македонија. На натпреварот присуствуваше и амбасадорот на Република Словенија и градоначалникот на општина Прилеп, кој што го отвори натпреварот. Од таму се враќаме со две први места, тоа се нашите ученици Орхан Багажов од Централното училиште и Христијан Делиѓорѓиев од ова дислоцирано училиште на Спортски центар. Доаѓаме и со три четврти награди и две петти награди од страна на нашите ученици, а сите ученици кои што учествуваа од нашето училиште, па и од регионот, беа во меѓу првите 10, што за нас претставува еден голем успех, бидејќи после долго време овој регион се вклучува во овој натпревар. Сите ученици кои што освоија први места, вклучувајќи ги нашите ученици од нашето училиште, ќе присуствуваат на саем во Република Словенија, во кој што ќе имаат можност во меѓународни рамки да се запознаат со, нели, различни изработки од различни области од страна на техничките науки од балканските земји. Натпреварот е во организација на Сојузот на клубовите на младите техничари и природници на Македонија. Целта на ваквите натпревари е да го поттикнат иновативниот дух кај младите и уште од најрана возраст да ги развијат нивните презентациски и натпреварувачки способности.